Моите, нашите сограѓани од Валандово Богданци Дојран и Гевгелија, први го кренаа гласот. Поддржани од граѓанските невладени организации, граѓаните протестираа и предупредуваа на штетноста на одлуката на поранешната власт и опасноста што ја носи. Како одговорна партија, го слушаме гласот на граѓаните и нивните заложби, кои што беа потврдени и на референдуми во сосегнатите општини.